Што ќе се случи утре ако јас, кој што да кажеме, сум имал важечки документи со Република Македонија и поради нели ваквата ситуација сум морал да извадам со Северна Македонија и сум платил дополнителни средства од собствен џеп за да ги извадам тие нови документи, иако сите документи би биле важечки. Што ќе се случи ако јас утре одлучам да ја тужам државата? Правник сте, за тоа ја прашам. 100% ќе го добиете спорот. И да не го добиете во рамки на октруирани домашни правосудни органи, јас ви гарантирам дека во Страсбург ќе го добиете пред мен. Во Страсбург? Така е. А пред домашните судови? Ќе дојде до домашните судови, видете, ако функционираат на начин на кој што функционираат до сега, врз основа на одредени, како да кажам, тргување на влијание, како што има огромен број на изјави, тешко дека ќе го добиете. Меѓутоа, ако функционираат како што треба да функционираат, ќе го добиете и овде. Поддржувате идејата за рефундација на средства? Апсолутно, и тоа со камата, ако ме прашате мене. Од момент од кога истите ги платиле спрема државата. Зошто? Клучно е прашањето зошто. Едно од основните човекови права, кои што се гарантирани со Устав, со Европска конвенција за човекови слободи и права, со протокол 4 од истата, со член 12 од Меѓународен пакт за граѓански и политички права, со член 13 од Универзална декларација за човекови права на Обединените нации, со одлуки на Уставниот суд, нашиот Уставен суд има донесен одлуки во делот на право на слобода на движење. Тоа право е цивилизацијска придобивка на граѓаните на оваа земјина топка во 21-виот век. И јас ви гарантирам дека, како адвокат кој што има доволна емпирија во овој дел, секој оној кој што ќе биде спречен со важечка патна исправа или лична карта во конкретниот случај, па или возачка дозвола, да оствари право кое што државата му го гарантирала, особено ако таа е издадена од временскиот период 12.2.2019 до, мислам дека е, не ме држате точно за збор, 1.7.2021. Особено ако е издадена од тој временски период, ќе има право на надоместна штета. Знаете ли зошто? Да поминеме брзо, да поминеме на други.